Во изминатиов период, во рамките на проектот „Јакнење на правните и финансиските капацитети на организација на жени од Струмица“, финансиран од Фондацијата „Отворено општество Македонија“, спроведовме низа активности меѓу граѓаните за да ги информираме за поимот граѓански организации, за местото и улогата на граѓанските организации во заедницата, кои сме, што работиме и така натаму, со цел да ја приближиме нашата работа до граѓаните. Денеска, ова е последна активност, организираме дебата помеѓу претставниците на невладините организации и општината, односно локалната самоуправа, со цел да видиме каква е состојбата со граѓанските организации во нашето општество, дали сме доволно вклучени во сите консултативни процеси, во процесите на креирање и одлучување, на мониторинг на политиките, каква е состојбата во таа насока, дали треба да се подобри и доколку треба да се подобри, да изнајдеме механизми на кој начин ќе го направиме тоа. Верувам дека од денешната дебата ќе произлезат конструктивни заклучоци и препораки, кои што пак ќе ни помогнат понатаму да ја подигнеме таа соработка на еден повисок степен, со што влијаеме и врз демократизацијата во нашата заедница, а со тоа и кон подобрување на квалитетот на животот на нашите граѓани.